Čestitam ovaj golem den, velik den. Den koga simbolično životot ja povedi smrta i zatoa da se radujeme na životot, da se radujeme na site dobrini i ubavini što toj ni ги nosi. Во годината кога одбележуваме 50 години од возбуднувањето на Македонската православна црква, Охридска архиепископија, треба да се подсетуваме на сите оние наши обичаи, традиции кои ни овозможиле да обстојуваме низ вековите. И затоа посакувам овие празнични денови да се подсетуваме на сето она што е во наше наследство, да го сакаме, почитуваме и му се радуваме на животот, да го сакаме и почитуваме сето она што го имаме, да ја сакаме, почитуваме и чуваме Република Македонија.